Менструацијата во земјава е луксуз. 15 одсто од девојчињата користат весници или крпи наместо хигиенски влошки, или пак не користат ништо за време на менструалниот циклус. Причината е високата цена на средствата за лична хигиена, покажа истражувањето на Здружението Новинари за промена и Институтот за јавно здравје. Резултатите на истражувањето покажуваат дека причината лежи во несоодветните услови за управување со менструалната хигиена на училиште или работното место и високата цена на чинење на средствата за управување со неа. Цената на хигиенските влошки почнува од 25 па до 170 денари. Истражувањето покажува дека во Македонија само во едно приватно училиште во Велес има услови, односно тоалет за менструална хигиена, а во ниту едно училиште нема соодветни производи, како сапун, тоалетна хартија и вода, ниту пак соодветни места за управување со менструалната хигиена, ниту пак за отстранување на отпадоци од тоа. Според професор доктор Дејан Огнјеновиќ, владата треба со државни пари да обезбеди менструални чашки, кои се практични и хигиенски за репродуктивното здравје на женската популација. Многу е битно да се одржува хигиената на женските генитални органи, посебно во време на менструацијата, кога цервикалниот канал е отворен и бактериите се лесно достапни за влез и понатака да се шири воспалението во малата карлица. Нашата влада, нели, купуваше кондоми за хомосексуалците, се нарача не знам колку кондоми, така да можат да купат и менструални чашки за млади, посебно за младите девојки кои што би ги делеле во основните училишта, на девојчиња кои што имаат више, кои што се по менархе, добиена менструација, за да се задржи на таков начин хигиената. Во интервју за порталот Сакам да кажам, Наташа Доковска од Новинари за промена изјави дека зачудувачки е податокот што во Македонија во 21 век нема каде да се набават влошки за една употреба, како и менструална чашка. Во моментов нашите сограѓанки менструалната чашка може да ја порачаат само онлајн од единствената компанија која ги нуди, додека во соседна Бугарија во аптеките има избор на 35 до 50 видови менструални чашки, чија цена се движи од 300 до 1500 денари. Времетраењето на една чашка е до 10 години, а загадувањето на животната средина од неа е сведено на нула. Истражувањето е спроведено лани во месец април и мај во Скопје, Куманово и Велес со околу 800 испитаници кои биле на возраст од 14 до 45 години.